Сега сакам да преидам на главното и да ви го презентирам нашите проекти. Оркестиран партиски напад врз Уставниот суд. Јас, лично Оливер Спасовски, оркестирав рушење на една од клучните институции на нашата држава. Полицијата под моја команда беше спречена да интервенира на јужната граница, за да јас можам да присуствувам на протестот пред судот, организиран од страна на нашата партија СДСБ-РМ, каде што застанав контра полицијата, односно контра своите вработени, нарушувајќи го јавниот ред.